Имено АД ТКП е 100-процентен основач на два доели, Доел Тутун и Доел Цигари, преку кои воглавно ја извршува својата деловна активност, а АДТО е замислено како сервис на истите во смисла на книговодство, правна служба, обезбедување, хигиена и така натаму. Од тие причини, за да се добие реална слика за работењето на комбинатот, финансиските показатели треба да се анализираат од аспект на консолидираниот финансиски извештај на АДТО заедно со двата доел. Доколку се погледне истиот ТКП АД, прв пат после децениски негативни резултати, наследени и наталожени проблеми, генерирани загуби, покажува добивка од околу 6 милиони денари. Истата се должи на потпишувањето на договорот за стратешко партнерство со компанијата ПМИ, кој што овозможи успешно реконструирање преку намалување на бројот на вработени на доброволна основа и социјални пакети, втори по висина во државата, без предизвикување на никакви социјални или политички незадоволства и тензии. Сите бевме сведоци на превработеноста во ТКП, која во сооднос со обемот на производството беше главен проблем и причина за долгогодишното генерирање на загуби. Менаџментот на ТКП во повеќе наврати искажа задоволство што со поддршка и од синдикатот на ТКП овој горлив проблем успеа да го реши на взаемно прифатлив начин како основен предуслов компанијата да може во иднина да работи со добивка, што ќе може да се види и од консолидираниот извештај на друштвото за 2015 година, кој што согласно законските рокови ќе биде предаден до 31.3.2016 година.